Јепа! Еден од најважните ресурси во ова застарено општество кое е во транзиција, кое се менува, тоа е видот таканаречен поттрчко. Латинско име Sparticus паше трк. Поттрчко, или познат како дете за се. Златно дете, да ти се најд, дали ти требеле цигари, клучојте од дома да ги земит, шо било, плакати да залепит, да однесит нешто довде донде. Абе, дете за све. Поттрчко. Поттрчко ти е ко оптички кабел, ко водовод, ко канализација, ко нискоградба. Затоа и најчесто таму е вработен. Поттрчко е вид кој што се карактеризират со многу специфична брзина на движење. Не знаеш дали ојт, дали трчат. То се движи. Тој заради комуникација со сите по канцелари ќе влезит негде и ќе се заседит. И го ќе го прашаш: „Шо праиш бе, брат?“ „Ево, остај, трчам цел ден.“ Зашто и дур седит, трчат, камоли да земит стварно да трчат. О, готово. Зашто и дур седит, тој трчат. Не дај Боже, да земит стварно да се растрчат. Готово. Него секој ден му е триатлон, заш пливат по сите општествени кругови, трчат за партиски интереси и после сејт кафе пијат, значи вози. Секој ден триатлон. Е, затоа е поттрчко. Тој живеет на начин што константно е заборџен, нон-стоп имат кредити, ако е поуспешен, може и по некоја лихва. И затоа мора трчни овде, трчни онде, заврши му работа на овај, на онај, за да поминит месецот некако. Крај со крај да врзиме. Во моментот, почитувани дами и господа, кога стандардот ќе ни се зголеми, во истиот момент автоматски овој вид автоматски ќе изумре. Вака ко очтек исклучено. Ами како не? За 200 евра јас ќе ти трчам за други. А ојте, бегајте таму. А?